Физичкото образование и спортот се неопходни во развојот на човекот за неговиот нормален психофизички развој. Рекреативниот спорт исто така овозможува развој на индивидуите и зголемување на квалитетот на живот на граѓаните. Во современиот свет, инвестирањето во спортот и спортска инфраструктура е инвестиција во здравјето, социјалниот капитал и општествениот напредок. Во село Бач беше пуштено во употреба отвореното спортско игралиште за мал фудбал, кое ги задоволува најсовремените модерни стандарди со вклучени безбедносни решенија, два реда трибини од двете подложни страни, тротоар, патека и метална ограда по обемот на објектот, како и адекватна заштитна мрежа зад головите. Вредноста на овој проект изнесува над 6 милиони денари. Изградена е теретана на отворено во склоп на спортската сала во Новаци, во рамките на проектот Зајакнување на капацитетите на луѓето од Пелагонија. Младите учесници од општина Новаци имаа можност да предложат свои идеи и предлог проекти, при што целиот овој процес од предлог идеја на младите до реализација беше поздравен од заменик амбасадорот на Кралството Холандија Роберт Декер. Со поддршка на општина Новаци, фудбалскиот клуб Новаци, кој претставува заштитен знак за нашата општина, успеа да влезе во Втората македонска лига. После повеќе од 20 години се направи темелна реконструкција на фудбалскиот стадион во Новаци. Се изврши реконструкција на тоалетите и купатилата. Се постави целосно нова ограда, нови кабини за резервниот состав на фудбалери. Со овие зафати, фудбалскиот стадион во Новаци ќе ги задоволи критериумите и стандардите на ФФМ за сите рангови на фудбалско натпреварување. Исто така, направена е и реконструкција на оградата на фудбалскиот стадион во село Добромири. Реконструирани се два детски паркови во Новаци. На едната локација поставени се нови реквизити, детски играчки, односно збогатена е содржината на паркот, а на другата локација на влезот во Новаци во тек е комплетно реконструирање. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Новаци. Вакви слични активности се направени на неколку игралишта во неколку наврати во текот на изминатите две години. Уште на почетокот на мојот мандат заменети се дотрајаните играчки во детското паркче во Делбеговци. Секоја година го поддржуваме и спонзорираме меморијалниот турнир во мал фудбал Пеце Матичевски. Оваа година, за прв пат во спортската сала Пеце Матичевски во Новаци, се одржа спортски настан на кој се презентира кикбокс вештини. Постојано одржуваме средба со истакнати и талентирани спортисти од нашата општина, било тие да се занимаваат со поединечни или екипни спортови. Тука сакам да ги споменам младите фудбалерки од Централното основно училиште Славко Лумбарковски од Новаци, кои на државното првенство во футсал го освоија второто место. Кикбоксерот Филип Талески од Новаци, кој освои второ место на меѓународниот турнир во кикбокс Трофеј на Белград. Во општина Новаци не градиме само патишта и инфраструктура, туку градиме и животен стил, заснован на здравје и активност. Спортот не е само игра, тоа е начин на живот. Вложувањето во спортот е инвестиција во нашите деца и во идниот развој на заедницата. Во нашата општина спортот е катализатор за заедничко соработување и припадност. Тој не само ги формира нашите тела, туку и нашиот карактер. Општина Новаци е местото каде што секој здрав човек е дел од подобра и посилна заедница. Вложуваме во спорт, градиме иднина за сите, затоа што тоа е важно.